Цвеќињата во зимски услови треба да се одржуваат здрави, особено оние во затворени простории. Затоа треба да се знае кога и како треба да се полеваат. Основно правило е да никој пат не треба да се користи вода за наводнување на цвеќињата, вода од водоводниот систем, од чешмите. Таа е ладна вода и може да предизвика топлотен шок на растенијата. Треба да се користи така наречена устојана вода, односно вода која барем една вечер би стоела у туба, буриња. Во овој период од годината цвеќињата бараат намалено наводнување. Ним им треба вода само да преживеат. Многу пати ме прашуваат љубители на цвеќињата како ќе знаат кое цвеќе кога да му даваме вода, што е логично прашање и многу разбирливо. Бидејќи сите домаќинства имаат по десетици разни врсти сорти, и сите цвеќиња имаат разни потреби од вода, како ќе утврдиме? Прво, има многу едноставен начин. За да го тоа испитаме кога треба вода, треба почвата во саксиите, во жарданериите, секаде дека има цвеќиња да биде ровка. Што уште е важно за заштита на цвеќињата во зимскиот период, особено кога ги внесуваме од отворен во затворен простор? Најважно е да се прегледуваат цвеќињата барем еднаш во две-три недели, да се видат ако се листовите здрави. Значи, нема потреба да се секираме. Ако има на листовите бели дамки, посебно од опашината, тоа е знак дека има пепелници и некои други болести. Веднаш ќе се интервенира со средства за заштита од болести. Ако има лисни вошки, тоа се тие така бели, црни, кафени и така натаму, ќе се интервенира со контактен систем и препарат. Тоа е, што значи контактен? Кој делува веднага ги уништува.